Со техничка корекција на веќе поднесената иницијатива за гласање на недоверба на владата, ВМРО-ДПМН ќе го бајпасира барањето на пратеникот на Алтернатива Скендер Еџепи Зејд на иницијативата да ги нема потписите на пратениците од Левица, а сепак гласањето за недоверба на владата да се одржи во веќе закажаниот термин утре. Од неголемата опозицијска партија вела дека техничката корекција не значи нова иницијатива која би повлекла нови рокови за гласање, оттаму се децидни утре ќе се гласа. Утре ќе се гласа недоверба на владата во оставка и на премиерот во оставка Зоран Заев. Иницијативата останува, а деловникот дозволува истата технички да биде коригирана без да бидат направени пореметувања во роковите за незиното гласање. Ќе направиме техничка корекција која што ќе даде простор на одредени пратеници кои што има забелешки да се променат себе си во списокот и да гласаат против владата на Заев. Техничката корекција на иницијативата, како што информираше Милошовски, повлекување на потписите на дел од пратениците од иницијативата, што било договорено на координација меѓу политичките партии кои се подпишале на иницијативата за гласање на недоверба на владата. Од собранието попладнево стигна потврда за повлекување на 17 пратеници од иницијативата. Сепак, на списокот на пратениците кои се повлекуваат, подпишан е само еден пратеник од Левица, Димитар Апасиев. Името на вториот пратеник на Левица, Бранислав Крмов, не е меѓу некој кои се повлекле од иницијативата. Председателот на собранието Таладжа Фериза Телма информираше дека утре иницијативата ќе биде ставена на дневен ред на собранието. Откако дневниот ред ќе биде усвоен со необходни 61 пратеник, расправата за недоверба на владата ќе стартува, а ќе мора да финишира со гласање до полноќ.